Аларм за жолто од пожари, поплави и временски непогоди во Штип констатира најновиот извештај за проценката на загрозеноста на подрачјето на општината од сите ризици и опасности. Извештајот се темели на детална анализа на климатските промени, конфигурацијата на теренот и состојбата со појава на ризици во период од 15 години. Анализата покажува голема опасност од пожари, кои во годините наназад ги имало исклучително многу. За овој период регистрирани се 41 голем шумски пожар со зафатени 10.700 хектари површина и направена материјална штета од 106 милиони денари. Најголема материјална штета во последните 15 години е направена во 2007-та, кога се изгорени 760 хектари шума, главно даб, и направена штета од 62 милиони денари. Во периодот од 2007 до 2016 година, најмалку интервенции на отворен простор имало во 2014-та, 70, а најмногу во 2008-та, 162. Годишно пожарите на отворено во Штипскиот регион прават штета од 8 милиони денари, од нив 7 милиони се директна штета од изгорена шумска маса, а 1 милион се трошоци за гаснење на пожарите. Освен од пожари, во Штип постои голема опасност и од појава на поплави и временски непогоди. Ова е резултат на климатските промени и најавите за нестабилно време. Можат и оваа година да предизвикаат сериозни последици за тоа што се работи за невремиња карактеристични кои што се создаваат кога има долг период на топли денови, топла атмосфера и продорот на ладниот и влажен воздух во краток временски период. Што општината презема за ваквата состојба да се превенира? Општина Штип, значи, прави анализа и стратегии во врска со можни ризици за елементарни непогоди кои што би се случиле во општината или на територијата на локалната самоуправа. Во тоа се инволвирани институции, односно органите и телата на општината кои што имаат ингеренции за таа намена, а секако соработуваме и со надворешни институции кои што на некој начин во својот ресор ги имаат елементарните непогоди, ризиците и како да се справиме со нив. Инаку, според резултатите од извештајот за проценката на загрозеност на подрачјето на општината од сите ризици и опасности, Штип не треба да се плаши единствено од земјотреси. Ризикот овде е проценет на многу мал.